За да бидат слушнати нивните барања за повисоки пензии, група пензионери од Тетово го блокираа сообраќајот на влезот на градот и маршираа за подостоинствен живот. Повеќе од половина од пензионерите од овој регион се претежно со ниски пензии, па се жалат дека со зголемувањето на трошоците за живот едвај преживуваат. Пензија земам 12.000, 11.500 кога излегов, до 12.500 стигна, толку. Значи, све со кредити живимо, што не се стига. 19 години стаж, земам плюс 100% инвалид, земам 13.000 денара. Што е ова? Едва се крпиме со долгој лево-десно да јадеме, да преживееме. Тешки времења дошли. Инфлацијата висока. Скапотијата на секој, во секој чекор. Во Битола пензионери се собраа на протест на плоштадот и по одржаните говори продолжија пред зградата каде што се наоѓа фондот за пензиско и инвалидско осигурување. Ги повикуваме сите пензионери да излезат на протести. Оти овие протести се однесуваат за нивните примања, за навистина многу тешка состојба е на пензионерите. Со 12.000 што да правам? Дали струја, дали вода, дали ѓубре, дали леп нема да јадам. Дали се мисли ова? 37 години работев. Од иницијативниот одбор за барање на поголеми права за пензионерите велат дека се уште немаат добиено информации од работната група за предлог мерките. И се уште таа работна група не е излезена да каже какви пакети на мерки се превземени и покрај тоа што ние баравме да бидеме вклучени со најмалку два члена од нашиот иницијативен одмор во работата на таа работна група не е дозволено, значи се се работи за затворени врати и се уште нема никакво известување што има договорено. Пензионерите уште еднаш потенцираа дека нема да се откажат од нивните барања за линеарно покачување од 5.000 денари и минимална пензија од 20.000 денари. Најавија заеднички протест во Скопје на 7. ноември.